кума? Вечерва во 21. Полицијата го однесе господинот Јашар. Полицијата го однела? Што се случило? Зошто полицијата го однела? Не кажи ја ништо на полицијата, јас ја убив мајка ти. Простите му. Што се случува? Кој сте вие? Ние сме адвокати на господин Јашар и госпогица Сумру. Мојот клиент нема да ви одговори на ниту едно прашање. Добро си? Сакам да раскажам се и да се спасам. Добро, добро. Смири се. Не пропуштајте ја новата епизода од серијата која ќе остави силен беле ковалето. Јас не сакам адвокат. Јас ја убив жена ми и спремен сум да си ја сносам казната. Овие девојки така си ја загубија својата мајка. Сакате и вас да ве мразат? Адвокате! Мислиш дека кога ќе го сенам името на жена ми, ќерките ќе ми бидат посрекни? Кога народот ќе почне да ги озборува како ќерки на лошата мајка, мислиш дека ќе бидат посрекни, а? А? За моите ќерки во 21 часот.